Зошто нема втора меѓувладина конференција меѓу Европската унија и Северна Македонија која ќе означеше отворање на преговарачките кластери за земјата? Поради домашна антиевропска, антинато и проруска коалиција е одговорот на премиерот. Ковачевски, кој во Брисел присуствуваше на самитот ЕУ Западен Балкан, вината за овој нов неуспех на европскиот пат ја посочи во ВМРО-ДПМНЕ и во Левица, кои не застанаа зад процесот на уставни измени, условот за отворање на поглавјата. Оваа работна посета на Брисел можеше да изгледа сосема поинаку. Можевме да дојдеме и победнички, гласно и јасно, заедно, да кажеме дека ние продолжуваме со отворање на поглавјата од сите кластери од преговорите со Европската Унија и дека го продолжуваме нашиот евроинтеграцијски пат. Но се потврди дека единствен кочничар на државата е анти-ЕУ, анти-НАТО и проруската коалиција на ВМРО-ДПМНЕ и Левица. Нашите граѓани денес и конкретно можат да се уверат дека со овие политичари ќе бидат лишени од можноста забрзано да се приклучат на прогресивното европско семејство. Опозицијата го тврди спротивното дека неможноста на власта да се справи со корупцијата, сфера за која критикува и Брисел, но и Вашингтон, се причина за, како што велат од ВМРО-ДПМНЕ, поразот за Македонија. Токму пресот кој што го имавме на темата криминал и корупција е доволен показател кој е единствениот виновник и ваквите обвинувања кои што доаѓаат се само причина да се прикрие поразот кој што го има Македонија, а за тоа директно виновни се СДС и ДУИ. Позицијата на премиерот изнесена во Брисел е дека залажувањето со квази патриотизам и популизам довело до тоа Македонија во минатото да стане заробена држава. Затоа ги повика граѓаните сами да проценат кој за каква иднина и држава се бори. Ние политичарите имаме понекогаш тешка задача, но граѓаните ни ја даваат довербата затоа што ни веруваат дека ќе ги извадиме на вистинскиот пат. На патот на просперитетна иднина, на подобар живот, поквалитетен живот, безбедна земја и економски стабилна земја. Секое очекување за промени во однос на преговарачката рамка, во однос на процесот, е само себе залажување и залажување на граѓаните, кое што на крај нема да има никаква корист за никого. Унијата во министерските заклучоци повтори дека е подготвена да свика меѓувладина конференција со Северна Македонија без какво било одлагање, веднаш штом земјата го заврши процесот на уставни измени во согласно со домашните процедури. Нешто што засега е малку веројатно, не само поради противењето на опозицијата, туку и поради фактот што наскоро Македонија влегува во предизборен период. Напролет ќе се одржат и председателски, и парламентарни избори. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.